Извештајот за истрагата на несреќата во која што загина поранешниот претседател Борис Трајковски е усвоен од страна на владата. При тоа донесен е заклучок извештајот со сите нови факти и докази да се достави до јавното обвинителство и до Дирекцијата за цивилна воздушна пловидба на Босна и Херцеговина со барање за повторно отварање на истрагата. Исто така, Владата на Република Македонија заклучи извештајот за истрагата на несреќата да се достави до Комитетот за правни прашања и човекови права при Европскиот парламент, до Советот на Европа, како и до Андреас Грос, европратеник од Швајцарија, кој е автор на информацијата за спроведената истрага поради разјаснување на наводно сомнителната смрт на поранешниот претседател на Република Македонија Борис Трајковски. Инаку, братот близнак на Трајковски, Александар, на неколку наврати изјави дека не се работи за несреќен случај, туку дека Борис Трајковски е убиен. Деновиве и адвокатот Игнат Панчевски излезе со тврдење дека не се работи за несреќа, туку за монтиран случај. Трајковски за претседател беше избран во 1999 година, а должноста шеф на државата ја извршуваше до 26 февруари 2004, кога загина во авионската несреќа во близина на Мостар, а како главна причина беа наведени пропустите на екипажот во процедурата за приоѓање на аеродромот, каде што имало густа магла и лоши временски услови.